Во главниот град на Босна, Сараево, во тек се последните подготовки на Олимпискиот стадион пред утрешната еднодневна посета на папата Франциско. Околу 50.000 луѓе се очекува да присуствуваат на неговото обраќање на стадионот. Папата се очекува да повика на мир и меѓурелигиски дијалог. Во таџикистанскиот главен град Душанбе, министрите за внатрешни работи од Шангајската организација за соработка остварија средба на која разговараа за безбедносни прашања. Министрите соопштија дека тероризмот, екстремизмот и сепаратизмот се најсериозните закани со кои се соочуваат нивните земји и ја нагласија опасноста од милитантната група Исламска држава. Во организацијата членуваат Кина, Казахстан, Киргистан, Русија, Таџикистан и Узбекистан. Во Бану, северозападен Пакистан, избил пожар во кампот со шатори во кој се сместени раселените лица од покраината Северен Вазиристан. Околу милион луѓе се раселени во земјата поради операциите против талибанците во покраината во последната година. Во главниот град на Киргистан, Бишкек, членови на Националистичка партија собираа потписи за петиција во која повикуваат на смртна казна за педофилите. Во Киргистан нема смртна казна за ниту било кое дело. Зголемениот број на случаи на сексуална злоупотреба на деца во последните години го зголеми алармот и повиците за построги казни за осудените.